Добар ден, ученици, и добре дојдовте на часот по македонски јазик во Е-училница. Јас сум Милена Манчик-Пауновска, наставник по македонски јазик. Денешната наставна содржина е наменета за ученици од 8 одделение. На овој час ќе зборуваме за романсата како вид лирско-епска творба. Што ќе научиме на овој час? На овој час ќе научиме што е романса и ќе ги откриеме нејзините белези. Исто така, ќе ги посочиме лирските и епските елементи во народната романса Питал ја Стојан Бојана. Да се подсетиме. Во литературата има неколку поделби, според форма, според содржина, според род. Денес ќе се подсетиме на поделбата на литературата според родот, па ќе кажеме дека литературата се дели на лирика, епика и драма. Секој род има своји карактеристики. Лириката се карактеризира со чувства и описи. Епиката раскажува настани, додека драмата представува дејство искажано преку диалог или монолог, наменето за сценска изведба. Рековме, тема на денешниот час е еден вид лирско-епска творба. За лирско-епските творби и досега нешто знаеме, па може да кажеме дека лирско-епските творби се подвид во литературните родови. Значи, не ги осреќаваме како посебен вид род, туку како подвид од родовите. Зошто? Затоа што овој вид творби содржат и лирски, и епски елементи. Раскажуваат настани, проткаени со чувства. Постојат повеќе поделби во лирско-епските творби, но ние ќе се задржиме на следната. Значи, се делат на балада, романса и поема. За баладата веќе учевте. Та е многу слична до романсата, лирско-епски вид, што денес ќе го учиме, и поемата. Баладата и романсата може да бидат уметнички и народни, додека поемата е секогаш уметничка творба. За да ги откриеме карактеристиките на романсата како лирско-епска творба, ќе се запознаеме со песната «Питал ја Стојан Бојана». Оваа песна е народна романса. Па да почнеме. Питал ја Стојан Бојана. Питал ја за 3 години. Мајка ѝ не ја даваше. Бојана ми го сакаше. Ми стана бела Бојана, ми влезе земни керали. Отклучи ковчек шарени, бело си руво изведе. И лепо ми се промена. Си посла рамни дворој, си посла мека постела, легна Бојана да спие, од нафал ми е умрела. Ја догледа мајка ѝ, расплете коси над неа, викна си таги по неа, браќа ѝ лепо говорат. Мајколе, мила мајколе, да појме в гора зелена, да зееме змија лутица, и кладоа в пазува. Пак Бојана не мрднала. Пак и говорат браќа ѝ. Мајколе, мила мајколе, да земе живи јаглени, да ѝ кладиме в пазува. Ако е од нафол умрена, Бојана ќе се разбуди. Зедоа живи јаглени и ѝ кладоа в пазуви. Пак Бојана не мрднала. Пак си говорат браќа ѝ. Мајколе, мила мајколе, да го викнеме Стојана. Ако е од нафол умрена, Бојана ќе се разбуди. Тој се ведна над неа и сегна в пазува. Бојана ми се разбуди. Бојана лепо говори. Мајколе, мила мајколе, што бев си лепо заспала? Керколе, мила керколе, кога ти змија кладовме, как не те змија изеде? Кога ти оган кладовме, как не те оган изгоре? Мајколе, мила мајколе, кога ми змија кладовте, как да ме роса оброси? Кога ми оган кладовте, как да ме сонце огреа? Бојана, керко, Бојана, кога ти сегна в пазува, как не ми се уплаши? Мајколе, мила мајколе, зошто ми сегна в пазува, со него да се кердосам. Народна песна. Во оваа песна сретнавме неколку непознати зборови, јас ги издвоив следните. Керали, визбени одаи, руво, облека, нафол, ненадејна смрт или смрт од непозната причина, кладоа, ставија, кердоса, посреки.
Се надевам дека песната ви се допадна и дека ја разбравте незината содржина. Еве во неколку реченици да прераскажеме песната. Во романсата Питал ја Стојан Бојана, раскажен е настан од животот на младата Бојана, која поради неостварената љубов со Стојан решава да умре. Низините браќи и мајка и се обидуваат да ја оживеат, носејќи и лута змија и оган, но без успех. Од божемната ненадејна смрт ја спасува само доаѓањето на Стојан и неговата љубов. Кога зборуваме за ваков вид песни, мораме да имаме предвид дека многу нешта во песните се искажани метафорични. Па така и смртта на Бојана е еден вид метафора за незината тага. Значи, таа Божем умира, а не на вистина. Тагата незина е толку голема, што како да е мртва. Во оваа песна има лирски и епски елементи. Најпрво ќе се задржиме на лирските елементи во песната. Секоја лирска творба има мотив, па така ќе го пронајдеме и мотивот во оваа песна. А тоа е љубовта на Стојан и Бојана. Љубовта е лирски мотив, што значи дека оваа песна е лирска. Напишана е во стихови, исто така еден важен лирски елемент. Понатаму присутна е емоционалност. Низ песната провејуваа тажни и радосни чувства. Најпрво ќе ги разгледаме тажните чувства, а потоа и радосните чувства во оваа песна. Со тажни чувства се среќаваме во неколку моменти од песната. Значи, тоа е болката на Бојана поради нереализираната љубов, која ја води, метафорички, во смрт. Потоа се среќаваме со тагата на мајката за својата ќерка, што не е меѓу живите. Потоа ја среќаваме и тагата на браќата за својата сестра, кои се обидуваат, заедно со мајката, да ја вратат сестра си во живот. Во оваа песна има и радосни моменти. И тие се кон крајот на песната. Радосен момент е кога Стојан доаѓа кај Бојана. Исто така радосен момент е љубовта која ја враќа Бојана во живот. Ова беа лирските елементи во песната, а сега ќе се задржиме на епските елементи во оваа песна. Оваа песна има содржина, така може лесно да се прераскаже. Што може да се прераскаже, значи и има содржина, има и настан. Настанот во оваа песна е смртта на Бојана и обидите на незините браќа да ја вратат во живот. Овие настани се носени од ликови. А ликовите кои ги сретнавме во оваа песна се Бојана, Стојан, мајката, браќата. Има дејство кое се развива со низа настани. Низата настани се всушност обидите на браќата да ја вратат Бојана во живот. Од сето ова можеме да заклучиме што е романса. Рековме, романсата е лирско-епска творба, која во својата основа раскажува настан од секојдневниот живот, поврзан со некоја љубовна приказна. Таа е напишана во стихови, има ведар и весел тон, изобилува со перипетии, песрти и има среќен крај, често е хумористична. Името романса потекнува од шпанскиот јазик и означува творба на народен јазик. Сето ова што го кажавме, за романсата, сега ќе се обидеме да го најдеме во конкретната романса Питал ја Бојан Стојана. Значи, покрај лирските и епските елементи, оваа песна има и карактеристики специфични за романсата, а тоа се. Значи, романсата секогаш обработува љубовна приказна. И во оваа песна видовме дека станува збор за љубовта, односно љубовната приказна на Стојан и Бојана. Во основа на романсата е настан од секојдневниот живот. И тука е опишан еден настан од животот на Стојан и Бојана. Велиме, романсата се карактеризира со ведар тон и веселост. И во оваа песна преовладува ведар тон,
А видриот тон го носи надежда која е постојано присутна во оваа песна. Значи, во ниту еден момент не се откажуваат од животот на Бојана, незината мајка и незините браќа. И тие прават обиди да ја вратат во живот. Таа е таа надеж што му дава ведар тон на овој вид песни. Напишана е во стихови, а рековме романсите се пишуваат во стихови. И тоа што е карактеристично за романсата и што е разликува од баладата како лирско-епска творба е среќниот крај. Знаеме дека баладата често завршува со трагичен крај, а во романсата тоа не е случај, значи љубовта секогаш поведува во романсата и секогаш има среќен крај. Се надевам дека ги запамтивте најважните елементи за овој вид лирско-епска творба, односно за романсата. За домашна работа потребно е да пронајдете една песна од народното творештво која ќе биде романса, а потоа во истата таа песна да ги подвлечете лирските и епските елементи. Мој предлог за романса која може да обработите е Стојан и Лилјана, или позната под името Учи ме мајко карај ме. Оваа песна дури е испејана и од народните пејачи, но исто така и од познатата група Лепи сол. Ви благодарам за вниманието.